По планово се одржува првиот македонско-грчки бизнис форум. Го отворија 20 премиери. Наташа Хаџиспирковска Стефанова го следи. Наташа, кои се пораките од политичарите за бизнисот? Пораките од политичарите се да продолжи соработката со уште по засилено темпо од досега. Имено, досега двете земји соработуваа врз основа на привремената спогодба подпишана во 1995 година која нудеше многу тесни рамки. Сега со преспанскиот договор се овозможува уште поголема соработка. Досега и покрај тесните рамки од привремената спогодба Грција беше втор најголем трговски партнер на Македонија, а во исто време беше и трет најголем инвеститор во земјава. Од вкупните инвестиции во Македонија 10% се од грчки компании. Ова треба да продолжи во иднина, рече премиерот Заев, а двајцата премиери се заблагодарија на околу 400 бизнисмени кои што беа присутни на овој бизнис форум за досегашната соработка и покрај лошите услови во политиката. Вие, драги представници на бизнис заедницата, во одреден дел од историјата бевте веројатно најоштетени заради тоа што вам одамна ви бил очигледен потенцијалот за економската соработка, доколку нашите две соседни држави се пријателски настроени. Вие бевте тие што и покрај политичките пречки и неможноста на политичарите секогаш да го стават по високиот интерес во фокус, моравте да барате креативни решенија, да соработувате помеѓу вас. Вашата трпеливост и посветена работа денес се крунисаа. Сите тие иницијативи го прават Балканот навистина мощен важен регион. Тие ја прават Грција влезна точка, додека Северна Македонија е транзитна точка на енергетските рути, на енергетските патишта, како и на трговијата и на финансиските трансакции. Јас би сакал да ве уверам сите вас дека не сме тука да вршиме инвазија. Не сме тука да го глумиме Дедо Мраз. Ние сме тука да негуваме однос на еднаква соработка, да ги надминаме пречките и да ги искористиме можностите за двете држави. Двете влади денеска подпишаа повеќе меморандуми со кои треба да се зајакне економската соработка во иднина. Еден од тие меморандуми се однесува и на изградбата на гасен интерконектор, кој што всушност треба да ја поврзе Македонија со трансјадранскиот гасовод. Да ја чуеме изјавата на вице-премиерот Кочо Ангјушев. Тие разговори беа во насока да се направи гасната конекција помеѓу Република Северна Македонија и Грција со ДЕСПА, што е гасниот оператор во Република Грција, да можеме да имаме пристап втор, бидејќи Македонија во моментот има само еден пристап на газ во светот, а тоа е преку гасоводот во Бугарија, каде што практично има монопол Газпром, и со ова би се створила една конкурентска база за развојот на гасната мрежа во Република Северна Македонија, што е исклучително важно, имајќи во предвид дека нашата држава не е богата со енергетски ресурси и тука се практично можностите за развојот на енергетиката. За разлика од политичарите кои цел ден подсетуваат дека ова прва официјална посета на грчки премиер на земјава, бизнисмените се пофалија дека тие имале меѓусебни десетици средби досега. Бранко Азески, председателот на најголемата комора во земјава, истакна дека за нашите бизнисмени најважна е инфраструктурата која што треба да ја поврзе земјава со грчките пристаништа. Точката која што не спојува се вика Солунското пристаниште. Да направиме нешто, тоа пристаниште да го чувствуваме како своји, затоа што 27% од робата македонска оди преку тоа пристаниште и 6% од контернејскиот превоз. Наташа, дали завршува наскоро овој македонско-грчки бизнис форум? Зати официјалниот дел заврши со обраќањето на премиерите и вице-премиерите. Во моментов овдека во Александар Палас се одржуваат B2B средби, односно средби на македонските со грчките бизнисмени, од кои веруваме дека ќе произлезат и некакви сделки во иднина.